Расположено во крајниот северен дел на територијата на општина Крива Паланка, чиј атар се допира со државната гранична линија со Србија, на надморска височина од 1000 метри, од Крива Паланка оддалечено 17 километри, со селско подрачје од 22 квадратни километри, со околу 1000 хектари шуми, 500 хектари обработливо земјиште, со околу 700 хектари пасишта, со околу 150 жители, селото Луке е средно по големина маалско село во Кривопаланечко. Го посетивме и ова кривопаланечко село, да го видиме каде се наоѓа селото, да ги видиме селаните како и тие живеат. Шо работиш вака денеска во селово? Па сега косиме нормално. Така? Пеќурки береме. Така? Чуваш нешто стока? Чуваме стока. И моментално се занимаваме со земјоделие. Па колку можеме работиме. Така. Оти не замина, не остана во градот, во Крива Паланка, порано кога работеше, да речеме, да направеше на куќи или? Па не сум имал могуќност и не сум направил. Така. Ти вака иначе како живееш? Сиромашки. Денеска ти те на работава со косење, ва? Па мора да се коси. Колку имаш денеска планирано вака да косиш, отприлика? Па, 500 кила. Ќе извадиш, а? Да. И ова сеното, кај ќе го носиш, продаваш или дома? Не, дома за стока. Чуваш нешто? Чувам крави там, козе, магаре. Так, шо му правиш на млекото? За дома си га користим. Своја употреба и телињето. Так, а овај, така, сирење не го правиш? Па правиме за дома си правиме сирење. А вака за напазар не, а? Не, не. Овој крај познат е повеќе по ова, по мајстролокот. Тебе и овака за зидање на куќите? Бев ја во Пелагонија, работев. Работеш, а? Да, 4,5 години. И? Работев, сега сум дома. Те отпуштија од работа? Да. Аха. Па се затвори Пелагонија повеќе приватно. Аха. Колку ми дека вака естав беџери? Беџери нема многу. Па, као мене 70. Так, 70 души сте. Да, аха, мушкарци. Аха, так. И сите се беџери? Па, беџери. Аха, ево ти не се женат? Па нема девојчиња. И како нема девојчиња? Па нема, ту што има две-три девојчиња. Дали вака некош би планираш да напуштиш селово или би останал цел век овде да живееш? Па ако најдем боле живот, ќе ја напуштим, сигурно. Ако не? Ако не, туј мораш, дека си, туј си. Така.